полека привршуваме со студискиот дел, да го наречем. Еве веќе трет ден ние гостин, мене ми е драго Кристијан што ни е гостин, продуцентот, аранжерот и композиторот. И интересно ми е да неговото мислење за музикалноста. Ја знам оте фасцинирана, но сепак сакам да слушнам од него колку девојчињата и децата од Евгелија се може да конкурираат на децата из Македонија. Па, прилично може. Одлично, одлично. Деца, супер, културни воспитани, убаво пеат, убаво научиле да ги пеат песните. Се гледа дека убаво поднебје и убави деца излегуваат од убаво поднебје. Мило ми е, от убаво се дружиме и покрај тоа што убаво се дружиме, мене ми е жал што немате вие, не може да ги слушнете децата колку се радосни доле. Ние сме сега качени нели на едно малку по друга димензија. Ха. По-висок. И така, овој ние денеска ќе завршиме. Потоа Аристо се продолжува со продуцентскиот дел. Завршуваме со снимањето. Завршуваме со снимањето. И после следи чистење на вокали, снимање на други работи што треба до снимување. Па се пушта до тебе, па ти викаш не чини, па јас малце да се расправаме, па чини и така. До седа дека не го добиваме резултатот со кој што ќе бидиме задоволни сите. Да. И потоа следуваат сценски настапи, значи учење, солисти, играње, хорот, пеење, сценско однесување, однесување на сцена или како тоа веќе да го наречеме. Важно работава на Аристо. Ние како тим на Калинка сме презадоволни и се надевам дека наредните 50 години да ни е здрав и жив, ке се соработуваме и ке се дружиме и многу убаво ке се поминуваме. Толку краток кој ќе посакам. 50? 70. Нека бидат 70. Здрави, живи да сме, ова да го завршиме како што треба. Таман да се заврши школската година. Да. Сите деца после нараат да се заминат на одмор. Па, до година здрави. Да, да се ги слушаат песните. Има убави песни, стварно, детски песни. Сум работел куп песни за деца и јас сум секогаш за тоа песните што ги пеат децата да бидат со детски теми, да. А не како што и се и се што деца испеале кај нас, што мене воопшто не ми се удисува. Јас никогаш не сум, лично јас кога сум правил, никогаш не сум направил песна која што не е детска. Колеги мои правеле, а овдека гледам дека се подредено на тоа, да види како што му доликува на песните да видат, како што доликува на возраста на деца. Тоа ми беше интересно, сепак твоето искуство, значи тралала, Доре ми или не погреш. Трава на суперзвезда, нешто сите на Златно Славејче, Сител Бамбини, скоро се тоа, и така. Тоа веќе да, значи искуството твое кажува, оти веќе полека на прав пат сме, мислам, дека не. Апсолутно, апсолутно нема. Не водиме према, значи комерцијализација или не знам што некоја. Значи детските песни по мене треба да се останат детски, такви какви што се, без разлика какви време идат. А после кога ќе порасне децата, ако сакат да се занимаваат со тип музика, нека му ја мисла. Ама знаете што и самите деца кога ги пеат песните веќе што лесно им влегуваат. Апсолутно, апсолутно. И тинеџери, и фраерче, така, и така. Графити, да не спомнам, сега сите се убави. Сите. Секоја песна си има посебна. Сите си се различни песни, убави теми, и се е супер.